сакаме оваа тортура која што ни се случува, затоа што сакаме младите се останат во својата татковиња овдека да просперираат, а не да бегаат надвор од државата да барат избора за подобро утре. Затоа што сакаме слободно да се движиме по улиците, сакаме да бидеме заштитени од полицијата, а не да бидеме тепани, малтретирани. Затоа што сакаме си го искаме, си го правото на свободно изразување да го искористиме овдека. И поради тоа што сакаме нормален и правен, функционален, правен систем. Поради тоа што нашиот другар е во притвор, а не е виновен. Сигурни сме.